Не врне ли дошт од Бога подеднакво за сите? Зарем и сонцето не грее исто за секој човек? Па тогаш, како не се срамите да признаете дека само три јазика се свети, а за сите други народи сакате да бидат слепи и глуви? Кажете ми дали Бога го сметате за толку бесилен што не може да го даде тоа, или толку завидлив што не сака да го даде тоа? А ние познаваме повеќе народи што се вешти на книга и го слават Бога секој на свој јазик. Вака македонците ја отпочнаа повеќевековната борба за македонскиот јазик. Македонскиот јазик и од историски и од современ аспект си го изборил своето место под сонцето и се докажал преку различни форми на употреба. Тоа е нашето најголемо духовно-културно наследство. Ние мораме да го чуваме како нешто најсвето, зашто нашите предци во мошне тешки и неповолни историски околности се изборија за правото на употреба на својот јазик, за докажување на неговата посебност. Патот до неговата официализација беше трнлив, но и страјноста на нашите предци докажа дека ние македонците секогаш сме подготвени да го одбраниме она зашто тие се бореле низ вековите наназад. Македонскиот јазик потекнува од прасловенскиот јазик, односно старословенскиот кој го користеле браќата Свети Кирил и Методи. А првите словенски споменици во Македонија се јавуваат при крајот на 9-тиот век. Работата на Охридската книжевна школа, основана од Климента, остави трајно обележие врз јазикот на таа писменост за која е карактеристично, особено во лексиката. Доследно продолжување на јазикот на првите словенски преводи. Првобитната азбука, глаголицата, била во полна употреба во Македонија до 11-тиот век. Од 12-тиот век се забележуваат во македонските текстови поголеми одстапувања од старословенскиот јазик. Во 14-тиот век се шири употребата на српската рецензија, која во македонската писменост има доминантно место до 18-тиот век. Елементи на македонскиот народен јазик од современ тип постепено влегуваат во јазикот на црковната литература на почетокот на 16-тиот век. Овој процес забележува особено во така наречените дамаскини, преводи на проповедите на грчкиот писател Дамаскин Студит. Тој представува известна подготовка за воведување на македонскиот народен јазик во книжевна употреба, која нешто се изврши во почетокот на 19-тиот век во книгите на Јоаким Крчовски и Кирил Печинови. Меѓутоа, иако во првата половина на 19-тиот век веќе се пишуваше на народен јазик, не беше дошла до израз свеста за потребата од создавање на еден општ литературен јазик. Првпат прашањето на литературниот јазик се поставува на разгледување во 60-тите години од наминатиот век, кога македонското граѓанство во заедница со бугарското граѓанство стапува во борба против Цариградската патриаршија и против употребата на грчкиот јазик во црквите и училиштата. Отаде и прашањето на литературниот јазик се поставува во тоа време во два аспекта. Од една страна постои гледиште дека треба да се создаде заеднички литературен јазик за бугарите и македонците, на тој начин што во него ќе бидат застапени подеднакво бугарски и македонски јазични црти. Ова гледиште е застапувано од страна на Рајко Жензифов. Од друга страна се јавува гледиштето на така наречени македонисти, чиј главен борец беше Ѓорѓија Пулевски. Истакнуваат дека македонците, како посебен народ, треба да изградат и свој посебен литературен јазик. Неповолните историски услови не дозволија да се стори во тоа време нешто повеќе во однос на изградувањето на македонскиот литературен јазик. Значен прилог кон разработката на ова прашање донесува малку подоцна книгата на Крсте Петков Мисирков за македонските работи, издадена во Софија 1903 година, која представува еден вид синтеза на дотогашниот опит во македонската писменост и наедно укажува на тамошните насоки во национално-културниот развој на македонскиот народ, во рамките на кој Мисирков го смета создавањето на македонскиот литературен јазик. Тој прв го разгледа прашањето за неговата народна основа, истакнувајќи дека во неа треба да влезат централните македонски говори, односно, говорите на линијата Велес, Прилеп, Битола, Охрид. Тоа што Мисирков го формулира во однос на изградбата на македонскиот литературен јазик се приближуваше кон своето остварување во периодот по Првата светска војна. И покрај тоа што македонскиот народ по балканските војни
беше поделен и живееше во границите на три балкански држави. Од пресудна важност беше тоа што во овој период ослободителните стремежи на македонскиот народ најдоа сестрена подкрепа од најпрегнатото движење во Југославија. Во 30-тите години на нашиот век оживува литературната дејност на македонскиот јазик. Тоа е време на сепотесно поврзување на македонската интелигенција на заедничка културна работа, во што со голема мера се остваруваше наддиалектната јазична врска. Процесот беше успорован со тоа што употребата на македонскиот јазик во јавниот живот, во наставата, печатот и така натаму беше забранета, но не можеше да биде запрен. Тој се забрза во годините на Втората светска војна, со активноста на Народното ослободително движење. Во текот на војната се создаде и пообем значаен фонд на писмен материјал на македонскиот јазик. А при крајот на војната издегуваа веќе редовно неколку бригадни и други весници и списанија. И Линденски пат, Млад борец, Нова Македонија и други. Иако материјалот уште немаше јазична изедначеност, во него сосема се одразува стремежот да се пишува на заедничка основа, што ја даваат централните говори. Тоа и го возможи толку брзото решавање на тоа прашање во првите месеци по ослободувањето, кога требаше само да се изврши изедначување на литературниот јазик и на неговата ортографија врз основа на што веќе беше поставено од претходниот развиток. Во историјата на македонскиот јазик ја останаа трајно забележани три датуми. 2 август 1944 година, 5 мај 1945 година и 7 јуни 1945 година. На првиот датум беше донесено едно од најзначајните решенија на првото заседание на АСНОМ, дека како службен јазик во македонската држава се применува македонскиот народен јазик. На вториот датум во весникот Нова Македонија беше официализирана азбуката. А на третиот правописот на македонскиот литературен јазик. Многу е значено што сите три решенија се донесени од компетентни државни органи. Првото од највисокото државно тело, Народното собрание. Второто од Народната влада, а третото од Министерството за народна просвета. Сите три решенија беа многу концизно формулирани. Првото од само еден член, дека македонскиот јазик се заведува како службен. Второто од само два члена. Првиот дека македонската азбука има 31 буква. И вториот дека решението влегува во сила од денот на објавувањето. А по текстот напомена од редакцијата кои се новите букви во азбуката. Г, К, З, Л, Н и Ч. И дека весникот по технички причини за прво време не е во можност да преиде одма на употребата на новите букви. Комисијата за јазик и правопис при Министерството за просвета го предложи на 2 јуни дефинитивниот текст на правописот, а веќе на 7 јуни 1945 година Министерството го објави решението дека тој се прима како официјален правопис. Македонскиот јазик го издржа тестот на времето и ја докажа посебноста на говорителите. Тој денес е познат и афирмиран во светот со својата јазична структура и богат лексички фонд. Има своје место во словенското јазично семејство. Јазикот го зборуваат на 3 милиони луѓе во Македонија, Грција, Албанија, Бугарија и во македонската диаспора. Зачувувањето на јазикот е од огромно значење заради тоа што служи да ги обединува луѓето. Културно ги поврзува генерациите кои една на друга ги предаваат културните вредности. За меѓусебно идентификување на луѓето во заедницата, каде тие ја остваруваат својата еманципација на општествен и национален план. Негувањето на собствениот јазик значи постоење на еден народ, кој може слободно да ги изразува своите мисли, чувства и действувања. Младите генерации треба да се запознаваат уште од мали нозе со историјата и значењето на македонскиот јазик. Јазикот е најголемо културно богатство, и треба да се развива свеста кај младите генерации за негово зачувување. Нема ништо поубаво од тоа да се пишува, да се зборува и да се твори на македонски јазик. Денес македонскиот јазик представува целосно оформен, современ литературен јазик. Но сепак, тоа не значи дека треба тука да застанеме. Напротив, јазикот е непресушен извор, кој треба постојано да се следи, да се негува, да се надоградува и пред се да се зачува чистината на убавиот македонски збор. Јазикот е единствената наша татковина. Сето дека го чуваме, го негуваме,
го вардиме јазикот наш македонски. Ние ќе можеме да сметаме дека ја имаме и татковината. Како куќа, како дом, како наше огниште. Јас се учам на туѓ јазик, но ќе дојде време кога вие, мој поколенија, ќе учите на свој јазик. Ни порачам Димитар Миладинов пред повеќе од еден век. А не помина и една деценија и ние веќе добивме свој јазик, благодарение на заложбите на многу значени македонски деци, обековенчани преку делото на Мисирков. Еден народ постои само со својот јазик. Милоста кон јазикот е наш долг и наше право. Со овие зборови нас македонците на опомена основоположникот на современата македонска научна историографија и кодификаторот на современиот македонски јазик, Крсте Петков Мисирков. А ние, како негови наследници и вистински македонци, ќе се стремиме да го зачуваме неговото дело. Бидејќи Мисирков ни порача, бранете го својот јазик како светлина. Останете верни на духот на вашите прадедовци. Тоа е наш знак на распознавање. Ако се откажеме од јазикот, ние всушност се откажуваме од нашиот дух. Но ние никогаш нема да се откажеме од светлината и од нашиот јазик. Бидејќи сме македонци со македонска национална свест. Ние имаме право на своја татковина и свој јазик. А Конески рече дека јазикот е всушност единствената наша татковина.